Третиот пакет економски мерки во вредност од 355 милиони евра, наменет за 730 илјади корисници, ќе ја трансформира и ќе овозможи заживување на македонската економија преку директна финансиска подршка на граѓаните. Граѓаните ќе добијат платежна картичка по 150 евра за македонски производи и услуги. Оваа картичка ќе добијат сите невработени лица, баратели на работа кои немаат над 15.000 месечни приходи, како и примателите на гарантирана минимална помош, а со неа во период од 30 дена ќе може да се купуваат домашни производи и услуги, но и да се плаќаат тековни сметки. Вработените лица кои примаат плата помало од 15.000 нето и немаат други примања, ќе добијат ваучер за домашен туризам од 100 евра и домашна платежна картичка од 50 евра. Ќе може да се одмараат и летуваат во домашните хотели и другите сместувачки капацитети, додека со платежната картица потикнуваме купување на домашни производи и услуги. Нудиме силна поддршка за младите за да продолжи образовниот процес непречено и да се обезбеди куповната моќ како придонес кон студентските и средношколските стандарди. Мерката опфаќа ваучер од 100 евра за покривање на партиципација во универзитет, како и сместување во студентски, ученички домови и регистрирани сместувачки капацитети за студенти и средношколци. Ги подржуваме младите да стекнат нови знаења кои ќе им овозможат брзо вработување во новата развојна економија со ваучери за кофинансирање на обуки, тренинзи и курсеви за ИТ и дигитални вештини. Првиот столб од третиот пакет на економски мерки усилено владата предводена од СДСМ ги офаќа сите невработени лица, социјално ранливите категории, младите, домакинствата со ниски примања и медицинските лица. Ние сме социјална држава и солидарно општество и затоа во мерките може да се пронајде секој кому му е потребна помош во овој период, зашто секој треба и секој ќе добие поддршка.